Со делење на едукативни флаери и рачно изработени брошеви за сите случајни минувачи во центарот на Штип. Денес се одбележа меѓународниот ден на лицата со попреченост 3 декември. На настанот присуствуваа лицата од сите центри, како и учениците од основното општинско училиште Ванчо Прќе и средношколците од текстилното училиште Димитар Мирасчиев. Целта на настанот е подигање на свеста за правата на овие лица, како и рамноправноста за нив. Ние учениците од училиштето Ванчо Прќе учествуваме со делење на едукативни флаери за да ја подигнеме свеста и да дадеме поддршка на посебните лица и учениците од нашите посебни одделенија во нашето училиште. А додени сме тука за повод 3 декември, денот на лицата со попреченост. Ние овие брошеви ги изработивме во нашиот дневен центар за подигање на свеста на за лицата со попреченост и сите имаме еднакви права. Пријатно изненадени од ракотворбите на овие лица беа и граѓаните на Штип, кои додатно истакнаа дека овие лица треба да се почитуваат и да им се помогне. Многу, многу, многу треба да се почитува. Помагаме, да ги секаде помагаме, да ги советуваме и да ги упатуваме на прави места, у право време. Секоја прилика треба да се почитуваат на секој начин, нели, и финансиски, и морално, и се што може да се помогне на тие лица. Креативни може да бидат еднакво како другите лица. Може да бидат, треба да и се најде соодветно место, соодветни нели методи и работни места после кога ќе станат возрасни. Да, од оваа активност тука во градот, значи многу ми е пријатно изгледа, нели? Така да се најдобро за тоа. Започнувајќи од 1992 година, на 3 декември се одбележува меѓународниот ден на лицата со попреченост со цел подигање на свеста за правата на овие лица. Се смета дека 15% од светската популација или повеќе од 1 милијарда луѓе во светот живеат со оваквата попреченост.